Kako ste i dobro v tom modnom video, dneska snimame vlog. Сега моментално патувам на кај Струга и ќе се видиме по пат. Малко да имам да јадам от Силба, така да. Или ќе се видиме кај има китите. Здраво, дечки, само што стигнавме во апартманот, беше при... Иде ќе бе во фустан, кај што може да видите, ми беше ладно. Се пресовлеков и сега ќе одиме во ресторанта. Јадеме! Гледаме! Здраво, дечки, ева сега се шетаме до ресторанот или не знам што и да е, пицерија. Така да, ќе се видиме таму. Сега малко да гледате. Ева сме кај Серема, тука има многу убави рибчиња, до Дрим седема и тап, ева ме мене. Ке ви снимам кога ќе стигна јадењето. Стигна јадењето, а тоа е пица и исто ке пијам фанта. Извинете иначе многу што е вакво видеото. Здраво, дечки, сега фрлам тука. Како играч едно, како свети и моја жмака да го фрира. Ме почи да го тебе сега падна, но еве, ќе ви, како што гледате, пробувам повеќе пати, бидејќи само што го купи. Сакам да ви го покажа. Еве сега, оти да горе, само што падна напред. Како ме обманат. Да. Како местат нешто да се измести. И ево са пак ја фрлам. И да му отидам. Окей, бай! Извинете што е вака црно, но имав видео кај што кажувам дека се вративме, беше малко точно. И немав кога да ви снимам дека ќе си легнувам, така да се сакам. Само да ви кажам дека сега си легнувам. Бай! Здраво, дечки! От Дрим излегувам. Бидејќи не можев да ви снимам, цело време бев во вода. Прелубо се поминав од плажата. Сега сум во кола. Чека мајка ми нешто да взема и да доаѓа. Иначе, само што зајде сонцето, ева кој што може да видите. Така да, да, се одам дома да се изтуширам, ќе ви се јавам дома. И ќе се изтуширам, па ќе отодиме малку по крај. Здраво, дечки, сега сум пред апартманот. Сакав само да ви снимам, значи се патав рипче. Си го измив лицето, се изтуширав. Како вчера, бидејќи ми се изми блузата. Така да, да, ќе се видиме на светалиште. Здраво, дечки, ова е камерата Дуродизирам. Само сакам да кажам дека не сум имала снимки од... Не сум снимала...
не съм снимала вечерта, когато отидохме пак надвор. И затоа и ве сакам да ви кажам, само отидохме да ручаме, бидејќи ме беше ладно и бидејќи ме болеше вратот. Веднаш ќе отидохме дома. Така да, да, немаше што многу да се снима. Сакам да ви кажам, неам исто одјавување. Така да, да. Фала ви што го гледавте и овој влог. Доколку се допадна ви, не заборавате ставите лайк, стиснете го дзвонче да те качи, сабскрајбете ако не се сабскрајбнали на мојот канал и ние се гледаме во наредното видео. Peace out! Сакам!